240.000 евра долг оставила власта на ВМРО ДПМН во штипските средни училишта, обвини денес на пресконференција локалниот огранок на СДСМ. Збирно, заклучно со ден 31.12.2017 година, 4 средни општински училишта во Штип должеле 14 милиони и 600 илјади денари. ВМРО ДПМН не водела светка за образованието и условите за учење на учениците и оставиле долгови од речиси 240.000 евра. Ова е уште една потврда за тоа како кадрите на ВМРО ДПМН расипнички и неодговорно дозволувале долговите за нафта и превоз на ученици да се натоложуваат со години. Според СДСМ, ВМРО е партија која зад себе оставила финансиски, инфраструктурен и организацијски пустош, состојби кои сега ги решава оваа локална гарнитура. Новата локална власт, предводена од СДСМ и градоначалникот Бочварски, ги санира овие проблеми и преку посебни мерки ќе ги исплати сите долгови. Досега, со помош на Министерството за образование, исплатени се значителни средства во износ од 4 милиони и 149 илјади денари, или околу 67 илјади евра, со што долгот е намален за 28%. Наследените долгови постепено се отплаќаат, а училиштата се доведени во оптимална кондиција, при што се обезбедени достоинствени услови за учениците и за наставничкиот кадар. СДСМ не може да се носи со предизвикот власт, нивните очекувања и барања на идеални предуслови како почетна точка за правење проекти, само уште еднаш потврдуваат дека станува збор за недостиг на креативност, капацитет и спремност да се носат со секојдневните проблеми и обврски, возвратија од ВМРО ДПМН. Подсетуваме дека проектот за бесплатен превоз на учениците кој го воведе ВМРО ДПМН беше директна помош во домашниот буџет на родителите и е во согласност со карактерот на политиките кои ВМРО ДПМН ги спроведуваше изминатите 10 години во насока на подобрување на кондицијата на училиштата, обнова на училници, осовременување на наставата, реконструкција на спортски сали, воведување на бесплатни учебници за учениците и така натаму, а сето тоа во насока на обезбедување на поквалитетен, посигурен и поекономичен образовен процес за своите граѓани. Стои во реакцијата од ВМРО ДПМН.